на линија го имам и во продолжение ќе зборуваме, ќе дадеме корисни совети со познатиот невропсихијатар од Куманово, господинот Мице Дудучки. Мице, поздрав од нашето студио и благодарам што ја прифативте поканата денеска да дадеме совети за сите оние граѓани кои што на некој начин се директно засегнати, а индиректно е засегната целата македонска јавност. Македонија е во шок. Ова дефинитивно се моменти кога доживуваме сите ние голема траума или преживуваме голема трагедија, затоа што не се жртви само оние кои што се физички повредени или кои што за жал ги нема, туку жртви се сите оние сведоци кои што ги доживеале тие траурни слики и кои што поминале некакво искуство од дадената трагедија. Со оглед на вашето богато искуство, бидејќи сте работеле на големи масовни несреќи и катастрофи, верувам дека ќе бидат од користи советите кои што утрово ќе ги дадете за нашите гледачи. Споменав, Македонија е во шок. Кој би бил вашиот прв совет за генерално целото наше население, поврзано се разбира со менталното здравје и со оваа психотраума која што сите ја доживуваме или преживуваме на некој начин? Пред се благодарност што ме поканивте да гостувам во вашата емисија. Се сеќавате дека пред неколку години зборувавме за посттравматското стресно расстройство и во овие траурни моменти за целата македонска јавност, а поготово за настраданите и за нивните семејства, изразуваме искрено длабоко сочувство и исто така спремност како професионалци да сите они кои директно или индиректно се засегнати од овој тежок стрес кој има карактер на акутна психотраума, а бидејќи се засегнати скоро целата македонска па и балканска јавност, има карактер на дизастер, односно една масовна несреќа во која за жал имаме скоро 60 жртви, од кои повеќето се млади луѓе. Зошто е тоа така? И ќе поставиме прашање, кој ги уби овие деца? Кој ги уби Тамара? Кој ги уби они од Лескарци, они од Беса Транс, од Урмотурс, од модуларната болница? Кој ги уби овие млади луѓе? Со еден збор би рекол, нашето молчење. Нашето недопустиво и кукавичко молчење, затоа што за сите пропусти, за сите криминали, за сите коруптивни дејанија останавме глуви и неми и не реагиравме како треба. Во медицината е познато дека превенцијата е мајка на здравје. Овде превенцијата закажа во сите сфери на општествениот живот. Од тоа, дали може еден објект кој не исполнува услови ниту за штала, со азбестни покрив од азбестни салонит, да добие дозвола за употреба, каде што млади луѓе главном ќе бидат клиенти на еден ваков објект. Како социјално ангажиран психијатар би сакал да длабокото сочувство, да изразам и спремност, јас мојата маленкост и со мојот тим, кој вклучува и психолог, психотерапеут, максимално и со удвоstručување на нашето работно време да помогнеме на сите оние луѓе кои се психотравматизирани. Зошто е тоа битно? Навремена, имедијатна стручна помош ќе овозможи полесно овој шок да се преброди. Психотравмата е психотравма, меѓутоа да остане што помалку последици со цел да се превенира посттравматското стресно расстройство кое е долготрено и кој има сериозни импликации и врз физичкото, а пред се врз менталното здравје на општата популација, а поготово на оние кои се директно засегнати од оваа невидена трагедија во Македонија. Минавме дека жртви се сите, особено и оние преживеаните кои што се уште и допрва ќе ги преживуваат сите оние траурни слики од искуството кое што го имале. Кој би бил советот
од вас за сите граѓани кои што споменав на овој начин се засегнати, бидејќи тоа се слики кои што стануваат веројатно до крајот на животот ќе ги прогонуваат истите, а сепак станува збор за млади луѓе. Најголемиот дел од луѓето кои што биле присутни во дискотеката се на возраст од 14 до 25 години. Тоа се луѓе, нели, чисто живот допрва нели доаѓа и ќе го живеат, меѓутоа како ќе го живеат после оваа голема трагедија? Се обзирва електронските медиуми, вие како новинари имате голема и значајна улога во превенција на посттравматското стресно расстройство, така да не треба од ова да се прават шпекулации, сензационалистички да се пишува, туку реално да се известува за состојбите. И она што е сега најбитно, сите здравствени капацитети, сите потенцијали кои ги поседува општеството, а и несебичната помош на соседните земји, па и другите земји во справување со последици овие телесни повреди, пред се изгореници, и максимално вклучување на сите расположиви капацитети, психолози, психијатри, социјални работници, училишни педагози. Значи, сите да се вклучиме во реализирање на една програма која може да биде ад хок, за да ги намалиме штетните ефекти. Англичаните велат harm reduction, да ги намалиме штетите пресе по менталното здравје. Затоа ги советувам сите оние, реков, директно или индиректно погодени од оваа страшна трагедија, слободно да се обрадат до сите установи, независно дали се приватни, јавни, до сите професионалци кои работат со оваа проблематика, и верувам дека и сите мои колеги и здравствени установи ќе пружат максимална помош. Оти стресот е стрес. Зборувавме, ако се сеќавате еднаш, дека стресот е тивок убиец на современиот човек. Ова е повеќе од стрес, ова има характер на една акутна психотравма со бројни психофизички нарушувања, психосоматски нарушувања, па дури и можни ментални нарушувања. Сега е моментот кога треба да ги превенираме последиците од овие психотравми, а исто така со ангажирање на стручните кадри, пред се хирурзите, стручаците за изгореници, остало да допринесеме да биде што помала смртност, бидејќи има и тешко повредени, и на тој начин во прв план да ги ставиме овие активности, а во втор план секој оној што се огрешил од законот, секој оној кој со децении го створил овој социјален трулеж, ова пропадање, ова политика на неказнивост да биде адекватно санкционира. Така да ова треба да ни биде и наук, да извлечеме некои искуства како треба во земјата да се работи. Оти сегашните властодржци, а и оние поранешни, секогаш зборуваат дека ќе се борат против криминалот, против корупцијата. Па кој ви бранеше 30 и повеќе години од самосталноста да се борите, сега ви паднало на памет. И тоа такво лицемерие е неприфатливо за широката јавност. Така да велам, со овие мерки се нарекува секундарна превенција, со овие мерки да ги намалиме очекуваните штетни ефекти врз менталното здравје на една многу осетлива, вулнерабилна популација, како што се адолесцентите и како што се постарите адолесценти, кои за жал се жртви и во психичка и во физичка смисла на оваа страшна трагедија. Доктор Дудички, благодариме за вашето вклучување ова утро во утринска на Телма. Како што кажавте, и сите оние совети и препораки од вас, како човек кој што има огромно искуство позади себе во однос на тоа како и на кој начин треба да се однесуваме после овие травматски настани, после траумата, и се разбира сето тоа да биде со помалку последици. Жално е што се соочуваме со трагедии и отпосле ги лоцираме проблемите за кои што и претходно сме свесни, но не ги решаваме и не можеме да го вратиме времето назад, но затоа треба да превенираме
имаме поголеми последици во однос на менталното здравје. Верувам ќе имаме прилика и во следните денови на некој начин да добиеме повторно совети и препорака од вас со оглед на тоа што и во следните денови ќе обработуваме голем број теми поврзани со ова.